Иако слушаме нели за надзорот дека има постојано сомнителни фирми, особено за надзорот за изградба на коридорите кои што изнесува фасцинантни народни 22,5 милиони евра, сепак на власта и тоа е малце. И повторно се обидува да го врати, да врати прекувремена работа, да не речам присилна работа, која што беше минатата година оспорена на Уставен суд од страна гласен текстилец.